Za početak, bo ravnomerni ritmovi, a sega ke počnemo sa nešto što je ušte po karakteristično za nas makedonците и за македонска народна музика. Не врне, не ли? Добро е, добро е. Мојата верба во нашата традиција и во нашата народна музика всушност ме инспирираше да го потегнам овој навистина долг процес на истражување и на создавање на проектот Македонисимо, воден од фактот дека сите класични композитори, композитори на класична музика, си ја познавале својата народна музика и народната музика на разни народи и на свој начин нели се инфилтрирале во својот музички јазик и многупати е се тие теми кои што нас не допираат како публика, дури и не знаејќи дека се всушност народни теми. И она навистина исконска сила што има нашата народна музика, така ме потурна да почнам со размислувањето кое што траеше прилично долго, околу 4 години. И еве, на 5 годишнината од премиерата што се случи во Германија, доаѓаме дома, Македонисимо си доаѓа дома во Македонија. И патувајќи наамо на Битола ми се врати една убава мисла која што ме прати да ви кажам искрено цел живот. Средно училиште во Скопје, нели ние скопјаниве што сме многу важни, имаме надпревар. И на надпреварот во Скопје доаѓаат нашите колеги од средното музичко училиште од Битола. И публиката, и моите колеги од средното училиште во Скопје всушност остануваат со отворени усти, слушајќи го чинам камерниот оркестар од училиштето од Битола. И тоа беше навистина еден прекрасен показател и уште една потврда за тоа колку луѓето и колегите и тогашни и сегашни ја чуваат и традицијата и на класичната музика меѓу другото и воопшто целосната традиција во Битола и покажа колку всушност квалитетни луѓе има во Битола. Многу од нив сум ги сретнал сега и надвор од Македонија, меѓутоа за среќа ги има и се уште во Македонија, така што сплетот следен што ќе го отсвириме вклучува уште една потврда за тоа на кој начин може да инспирира македонската народна музика и на во една форма на љубовно дуо да биде вплотена заедно со музиката, да речеме, на германскиот композитор Јоханес Брамс, заедно со нашата прекрасна песна «Не си го продавај, Кољо, чифликот». И токму заради тоа сакам овој сплет да го посветам на сите прекрасни, талентирани луѓе од нашата фела кои што доаѓаат од Битола. И да продолжат со прекрасните успеси што ги прават. Веќе видов овде и една колешка и други што се присутни. Така што, ете, после «Не си го продаве Кољо чифликот», во една убава транзиција, Пандене носи во уште една прекрасна, уште, да речам, поинтимна атмосфера во изведбата на «Жетварки», што е уште еден прекрасен пример за прекрасните кореографии кои што ансамблите за народни песни и игри низ Македонија ги гаат со низ времето и низ историјата. И јас имав особена чест да бидам искрено помогнат, меѓу другото, и од ансамбло за народни игри и песни «Танец». А потоа продолжуваме со така нареченото «Чучук Оро», кое што уште повеќе ќе не стопли. Благодарам.